Концепцијата за основното образование, која овој март беше усвоена по 4 месеци дебати и полемики, ќе се применува со стартот на учебната 2021-2022 година. Најпрво во прво и четврто одделенија, за кои наставните програми по сите предмети се веќе изработени, а потоа етапно и во другите одделенија. Планот на Министерството е за 5 години да биде реформирано целото 9-годишно основно образование. Според стручните лица кои ја подготвија новата концепција, придобивките се намален број предмети, нивно интегрирање и можност за учениците да избираат предмети со што се почитуваат нивните интереси и се овозможува развој на нивните потенцијали. Концепцијата беше подготвена од работна група од 12 члена, според кои таа обезбедува настава ориентирана кон продлабочено и смислено учење базирано на критичко мислење и логичко заклучување, осмислување и поврзување на информациите и решавање проблеми, наместо помнење факти кои денес се лесно достапни и се подложни на манипулација. Целта е она што учениците го учат да може да го поврзат со секојдневниот живот и тоа е водечкиот принцип по кој се креирани наставните програми. Тие се темелат на инклузивност, родова сензитивност и рамноправност, интеркултурност, тоест подобрена интеретничка интеграција. Наставниот план содржи задолжителни предмети од 8 во прво до 11 во 9 одделение. Мајчин јазик, тоест јазикот на кој ученикот ја следи наставата, потоа англиски јазик, природни науки, кој ги опфаќа теми од биологија, хемија, физика и делови од географија и математика. Овие предмети се застапени во сите одделенија во основното образование со различен фонд часови. Слободните изборни предмети во првиот образовен период од прво до трето одделение ќе се реализираат во форма на слободни активности што ги води одделенскиот наставник, како и дополнување на она што е веќе учено во текот на денот или неделата. На учениците од вториот и третиот период на основно образование, од четврто до девето, им се нуди да избираат од 4 категории слободни изборни предмети. Во првата категорија се предмети за продлабочување на знаењата од задолжителните наставни предмети: програмирање, сликање, цртање, вајарство, класична култура, сексуално образование. Втората категорија за поддршка на интереси на учениците кои не се дел од наставните предмети: фотографија, градинарство, хортикултура, театарски работилници, танцување, готвење. Во третата категорија се слободни изборни предмети за поддршка на личниот и социјалниот развој, образование за животни вештини, мултикултурни работилници, а во четвртата се изборни предмети од спортско-рекреативен карактер: фудбал, кошарка, ракомет, одбојка, пинг-понг. Сите основни училишта ќе бидат задолжени во секој образовен период да понудат најмалку 3 изборни предмети од секоја од 4 наведени категории. Исклучок се училиштата со мал број ученици во кои листата на изборни предмети во договор со учениците, односно нивните родители-старатели, може да биде поограничена.